Летното време продолжува и во наредните денови, со високи температури и претежно сончево време во источниот регион. Од Управата за хидрометеоролошки работи дежурниот синоптичар Марија Цветковска Атанасова информираше дека денес ќе преовладува сончево време со мала локална облачност, додека утре во попладневните часови се очекува локална нестабилност, проследена со пороен дожд и грмежи. Предпладнево превладува сончево и тивко време. Во 11 часот се измерени 25 степени во Берово и Крива Паланка, 26 Виница, 28 во Штип, Демир Капија и Велес, 29 Кавадарци и 31 во Гевгелија. До крајот на денот ќе се задржи сончево време со мала локална облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер од променлив правец, а максималната температура ќе биде во интервал од 29 до 36 степени. И покрај краткотрајните врнежи што не очекуваат утре, летното и топло време ќе продолжи и во текот на следната недела. Утре предпладне времето ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, а попладне ќе има услови за појава на пороен дожд и грмежи. Во источните делови ќе дува северозападен ветер кој повремено ќе надминува брзина од 50 километри на час. Минималната температура за утре ќе биде во интервал од 9 до 15 степени, а максималната во интервал од 28 до 36 степени. Од понеделник времето ќе биде сончево со променлива облачност во текот на денот. Ќе дува умерен, повремено засилен ветер, претежно од северен правец, особено во понеделник и вторник, кога повремено ќе надминува брзина од 50 километри на час. Како што најави Цветковска Атанасова, во источните делови ќе дува повремено засилен северозападен ветер, а од почетокот на следната недела времето повторно ќе биде претежно сончево со умерен до засилен северен ветер. Максималните дневни температури ќе се движат до 36 степени Целзиусови.